Добар ден на сите, почитуван премиер, господин Зоран Заев, почитувани министри, колеги во владата, пред се почитуван господин Оливер Вице, сопственик на корпорацијата Баумер, извршниот директор, наш пријател господин Марсел Фрај, почитувани медиуми, дами и господа, ми претставува особено задоволство и чест и секако испуштив почитувана амбасадорка на Швајцарија во нашата држава, која што е исклучително активна и поддржувач и ја пренесува поддршката на Швајцарија во нашата држава, и тоа значително, можда една од земјите кои што најзначително ја поддржуваат нашата држава, почитувана Ваша Екселенцио, госпоѓа Сибил Сутер Техута. Мене ми претставува особено задоволство и чест што еве денеска стојам тука на отварањето на оваа фабрика, бидејќи е убаво чувството кога ќе почнете нешто од самиот почеток, а првите контакти беа септември 2017 година, како што и кажа господинот Вице. И еве денеска за многу кратко време дојдовме до тоа да отвараме производство кое што веќе е отпочнато и веќе првите производи од оваа фабрика се испорачани низ светот. Компанијата Баумер, сопственикот кажа нешто околу тоа, но јас сакам да подвлечам дека интернационална компанија, многу добра позната во светот на високата технологија, тие произведуваат сензори, произведуваат мерни инструменти, произведуваат опрема за испитување, навигација, практично тие се дел од она што денеска се нарекува мехатронички системи или автоматизација во производните процеси и без нивните процеси тоа не би било, без нивните производи тоа не би било можно. Така да ме радува што за разлика од тоа што претходно имавме трудоинтензивни производни капацитети во нашата држава, сега имаме производни капацитети кои што се од високотехнолошкиот развиен свет, со висок степен на технологии, со висок степен на додадена вредност, а тоа само кажува дека ќе бидат запослени луѓе кои што треба да имаат поголеми работни способности и знаења и дека истите тие ќе имаат и се разбира повисоки плати од тоа што е просекот во нашата држава. Јас им благодарам што тие точно во изборот од сите земји во регионот одбраа да дојдат во нашата држава, бидејќи препознаа дека законот за финансиска поддршка на инвестициите, кој што го создадовме, изградивме и поминавме низ парламентот во нашата држава, е за нив атрактивен, како што тоа е и атрактивно за сите останати компании кои што еве интензивно во овој период се отвараат. Практично, после само две години од стварањето на тој закон, тој ги даде своите плодови и само после две години имаме повеќе од 20 компании во нашата држава кои што и фабрики кои што се градат, а еве веќе првите и почнуваат да произведуваат. Тоа се во технолошко-индустриските развојни зони, но има и десетина надвор од нив. Значи, повеќе од 30 фабрики во две години, што ценам дека е исклучително голем успех, а тој успех се одразува и во бројот на запослени, 54.000 запослени во последните две години, што е рекорд за така краток временски период во нашата држава од нејзиното постоење. Компанијата Баумер постои во 19 држави, оперира, има 38 локации и ова е нивната 39-та локација на која што тие ќе произведуваат и јас им посакувам да биде најуспешната, бидејќи тоа ќе гарантира дека и просторот кој што е тука до нас ќе биде исто така исполнет со нови хали, тоа како што го кажа, во овој момент тие инвестираа над 5 милиона евра, првата фаза е 150 запослени, но следната фаза веќе би била до 500 запослени и што е многу важно, тие планираат во нашата држава да направат развоен истражувачки центар, каде што ќе бидат запослени наши млади инженери, значи инженери кои што завршиле на нашите универзитети и кои што ќе придонесат за развојот на нивната компанија. Тоа е начинот единствен како наместо деца, млади и луѓе од нашата држава да извезуваме производи. Јас им благодарам што тие во тоа нас ни помагаат и им посакувам многу успех во нивното работење. Со среќа нека е работата и со среќа нека е отпочнувањето на производството. Ви благодарам на сите. Ви благодарам, господине вицепремиер.